Ало? Здраво, Никола, како си? Ајде да ти честитам празници и Нова година. Шо да честиташ? Па 16 сме денеска, бе, тебе табис ни еден. Уште малце водици. Барем да почекаше 19 да дојде па да се јавиш, бе. И тоа што викаш, држи вода муабетот. Абе, ајде, не се заебавај, кај ти се јавувам тука, битно ми текна. Шо драпаш кочишта рано, рано? Рано па касно. Леле, шо време дојде, леле, абе, ти знаеш ли зошто Зоран и онаа министерка на МВР шо беше завршил у затвор, бе? Еднаш и тие вака како тебе им се отпушти тоа јазикот, ама не се секирај. Смене сум сега, а и во Маџарска сум. Абе, знам кај си па и ти, батали Гордана Зоран, остај тие муабети, него шо праиш, кажи ми, добар ли си? Добар бе, твајче, добар, еве, шо би рекле како компир, абе. Еве, гледам вакомет, Маџарска. А, па за тоа ти се јавив, бе. Види го, еј, не вика Македонија, Маџарска вика. А јас па сакав да те прашам за кого навиваш. Не бе, па и ти бе. Па ти ме прекина, иначе ќе кажев Македонија. Па не сум како оној Зоки од Мултино. За кого навијам, бе? Абе, види, срцево ми е за Македонија, ама од друга страна убав е тука животот, бе. Добро се однесува со туристите, што би рекле, навистина тешко прашање. Абе, види што те барам. На ќерка ми е роден ден на 19. Оу, за Водици, значи. Голем празник е тоа, браво, браво. Да, да, на Водици, точно. Е, сега, знаеш, јас со години ние се слушаме и ти викам, Никола, врати се. Абе, сме збореле милион пати на таа тема, бе. Не, не, види, друго е. Сакав да те викнем на роден ден да дојдеш, сфаќаш? За тоа те барам. А и она сака да дојдеш многу. Да, бе, па ние кога немаме што да правиме и пуштам ја бомби од тебе да те гледа, да те слуша, не. Голем љубител е на твоето лик и дело. Абе, види, ме убеди да си беш, веко да си беш. Ама има еден проблем. Јас заминав у гепек, знаеш. Не ми се седи повторно у гепек, многу сати се тоа, бе, еј. Грбот ме боли, бе. А и не сум више млад. Ма каков гепек, бе? Дај те молам, не се секирај. Ќе ти организирам јас со некој дипломата. До граница, па после ќе видиме. Или брзо одење, или ќе видиме. Битно, не се секирај, ќе ти организирам се јас. Ајде, Јулија, шо да речам друго? Кога си запнал веќе, а каде да дојдам? Каде ќе свајте, бе? Абе, у игротека Павловковци во Ѓорче. Во недела во 5, да. Аха, аха. Добро, добро. Ајде, договорено. Се гледаме, одам сега да гледам вакомет.